Четири лица ги загубија животите, меѓу нив и татко со две деца, едно бебе и двегодишна ќерка во тешката сообраќајна несреќа која што се случи синоќа на магистралниот пат Кичево-Гостивар, во близина на селото Колари, додека со тешки телесни повреди во ургентниот центар во Скопје се пренесени 26-годишната мајка на малолетните деца од кичевското село Зајас и 31-годишно лице од скопското село Свиларе. Очевидци имало во моментот на несреќата и тие се опфатени со денешните активности кои што ги спроведува полициската станица од Кичево во делот на расветлување на сите околности кои што се поврзани со оваа сообраќајна незгода. Во сообраќајната незгода учествувале патничко возило марка Волво со кичевски регистарски ознаки и товарно пикап возило марка Форд Конекс со скопски регистарски ознаки. На критичното место, на левата сообраќајна лента од коловозот во правецот од Гостивар кон Кичево, се случил сударот со предните делови од двете возила. Двете возила се наоѓаат на левата коловозна лента, гледано во правец од Гостивар спрема Кичево. Тука е случен сударот со предните делови на двете возила. На лице место извршен е увид во присуство на јавен обвинител, како и полициски екипи, и се преземаат дополнителни мерки за утврдување на причините на сообраќајната незгода.